Морам да кажам дека мојата почит кон Стопанската комора е на највисоко можно ниво, затоа што таму членуваат компании кои што го прават македонскиот извоз, компании кои што го финансираат, би рекла, нашиот буџет, компании кои што не водат напред. Она што за мене е голем процес на учење, тоа е секој еден разговор со претставниците на компаниите. Уште повеќе да кажам со претставниците на управниот одбор. Ова ми е втор мандат во управниот одбор, сега во функција на потпретседател. Меѓутоа, напредокот кој што го има во комората, навистина е незамислив. И голема чест ми е што можам да седам со сите тие луѓе, да разговараме за проблеми кои што ги засегаат бизнисите, меѓутоа, како што зборувавме и претходно, како да најдеме решение. Комората е глас на бизнисот. Ако треба да кажам со една реченица, тоа би рекла. И навистина се гордеам што може сето она што го знам, дали е тоа од носење на политики, дизајнирање на политики, детектирање на проблеми и така натаму, да го применам во комората. Морам да кажам дека е чест да се работи со вас, како вие ги гледате предизвиците и визионерски размислувате како да ги надминеме.